Добро, уште еднаш за мене ова представува исто така траума, но изразувам сочувство до семејствата, до родителите на децата, до семејството на сите обвинети. 2,5 часа давав исказ и одговорив на сите прашања, вклучително и на прашањата на родителите. Сите трагаат до крај на вистината. Сето тоа што сум го имал, сум го предал. Сето тоа што сум го искоментирал, сум го разговарал и пред родителите, јавно сум го искоментирал и до ден денеска тоа што го кажав, стојам позади тоа. Не сте биле сигурни дали се работи за ПИМ мерки или за прислушувани материјали? Тоа е нешто ново од ова судење? Не, мислам дека не е ново ништо, заради тоа што ПИМ мерките беа јасни ставени во тоа време на осомничените или тогаш обвинетите со правосилна пресуда. 2015 е периодот кога ги објавувавме јавно разговорите. Дел се ПИМ мерки, дел се од разговорите нормално кои што ги поседувавме ние, неовластено законско прислушување. Во целиот тој куп на неовластено законско прислушување, преку 20.000 наши граѓани, преку 1.040.000 секако вид на комуникација внатре, дел од разговорите како доставувале луѓето од Управа за безбедност и контраразузнавање, односно МВР, до кај нас, има и посебни истражни мерки кои што биле доставени кај нас. Едни од тие посебни истражни мерки се однесуваат и на осомничените во случајот Монструм, кое што секако не е дозволиво да биде тоа јавно објавено. Господине Заев, се ближи датумот 12 февруари. За темата уште, повелете. Еве повелете да ја проследиме сите истрагата. Можеби истрагата ќе покаже дека некој дел, сите се невини, виновни заради тоа и тоа, невиновни заради тоа и тоа или слично. Да остави истрагата тоа да го каже. Јас ако го кажам тоа ќе испадне дека делам пресуди, дека јас оценувам кој е виновен, кој не. За мене е многу значајно што се отвори повторна истрага за да знаеме целата вистина на независен начин, утврдено пред будното око на јавност и преку медиумите. Ако постои докази за вина, таа треба да биде потврдена. Ако постојат докази кои што потврдуваат невиност, треба да биде потврдена невиност. Ако нема докази некој да се осуди, исто така не треба да се осуди. Но на крајот на денот целата вистина и правдата треба да биде обелодената и дочекана. Заради тоа што сега постои независно правосудство, каде што премиерот не се јавува ни на обвинители ни на судии, процесот тече транспарентно, буквално можете онлайн да правите од самата седница на судските рочишта кои што се случуваат и така се носи правдата во правна држава. Секогаш тогаш сум можел да кажам тоа што го чувствувам и така сум го споделувал. Ако видите сите кои што се осудени луѓе и денеска кои се обвинети и како тече обвинението, ќе ви биде јасно зошто еден Зоран Заев, кој што ги читал ваквите транскрипти, си давал за право да даде вакви коментари или не знам, одредени спротиставени ставови на тогашната пресуда од 2015. Денеска сум јас сведок овде, преку моето сведочење верувам дека ќе помогнам да до крај се расветли вистината и се утврди правдата. Тоа што го знам јас од министерката за правда, имаме ние не до крај потпишани договори со Република Косово, кои што рефлектираат и на тоа, па веројатно е тоа една од причините зашто не се достават. Не знам дали се фатени, дали ги знаат тие луѓе кај се, за да може Косово да ги испорача и слично. Такви се причините. Две пријателски земји не треба да имат дилеми помеѓу себе дали треба да испорачат нешто што е меѓународна пракса и меѓународно право. Например, може да ви побара пријателско Косово да испорачите нешто кое што не смеете по закон да го испорачате. Или Република Северна Македонија да побара од Република Косово да испорача нешто кое што по закон тие не би го испорачале. Така да овој случај е законско формулиран, меѓународна пракса, ние сме побарале, а до ден денеска
не се испорачани.